Учениците од основните и средни училишта во Гостивар со вкупно 40-тина маски учествуваа во изборот за најдобра првоаприлска маска. Настанот го организираше Гостиварското средно економско училиште со поддршка на општината. Тричлено жири ја бодуваше креативноста и инвентивноста на децата кои продефилираа во најразлични костими. Првото место го доби маската Паун на Ардита Арифи и Арбнора Османи од гимназијата. Второто, Добрата вила и училишните промотери од Економското училиште. И третото место го освои групната маска на основците од училиштето во Чајле. Со овој настан сакаме да ја поттикнеме креативноста кај учениците и барем малку да ги оттргнеме од компјутерите и социјалните мрежи, рече директорката на Економското училиште. Да го тргнеме младиот човек од компјутерите, од социјалните мрежи, од паметните телефони. Не дека сме ние против информатичката технологија. Напротив, целта ни е да не ги заборават традиционалните вредности, истите да ги почитуваат и да ги практикуваат. Ова беше прва априлијада со натпреварувачки карактер. Организаторите изразија задоволство од интересот за учество и надеж дека манифестацијата ќе прерасне во традиција.